Пешачко-велосипедски патеки кај Беровско езеро, доуредување на езерце во Пехчево, поплочување на улиците во Штипско Ново Село се дел од проектите за кои минатата недела се потпишани договорите, а кои ќе се реализираат во текот на 2024 година преку Центарот за развој на Источниот плански регион. Проектите произлегле како приоритетни решенија од регионалните форуми во 2022 и 2023 година. Значи, тоа што ќе се работи во 2024 година ќе бидат инсталација на фотоволтаични системи на јавни објекти низ пет општини во регионот, ќе се работи во делот на туризмот, доуредување на барски екосистем Езерце, пешачко-велосипедски патеки низ Беровско езеро, рекреативен центар во село Пишица и завршување на проектот во однос на поплочување на улиците во Ново Село и како проект кој што го имаме на резервната листа е осветлување на паркови површини и уште еден спортско-рекреативен центар. Центарот за развој на Источниот плански регион го започна и новиот циклус со денешниот регионален форум, на кој се идентификуваа приоритетни области каде има регионални проблеми за кои се предлагаа проекти. Предлог проектите треба да влезат во програмата за 2024 или 25 година. На денешниот настан приоритет ќе дадеме да идентификуваме регионални проблеми на кои што ќе се понуди решение за реализација на истите преку програмата за рамномерен регионален развој за 2024 со индикативно планирани средства за 2025, некој вкупен ориентационен буџет на истата програма за Источниот плански регион се 50 милиони денари и минималниот праг на предлог проект е 6 милиони денари. На денешниот форум присуствуваа 80 претставници од администрацијата при локалните самоуправи, бизнис секторот, невладиниот сектор и претставници од образовни, социјални и здравствени институции.